civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Најпрво би спомнала дека имав можноста да студирам и да живеам во Европа, во европска држава, односно во Словенија. И би кажала дека одговорот за ова е односно би ги поттикнала младите да негуваат една позитивна перцепција, перспектива за можностите кои што ги имаат и за општо за својата кариера, за тоа како можат да растат. Ова го кажам бидејќи во текот на тие 5 години кога живеев во Словенија поминав низ некои фази кои што би рекла дека на почетокот бев малку, тоест тотално бев под влијание на обкружувањето, сепак бев многу млада, 18 години, и лесно ми влијаеше околината дека е тешко во оваа држава да се просперира, да се избориме со оние пречки кои што ги има, кои што сме свесни дека ги има, но тоа беше, како што кажав, првата фаза. Тогаш ми текна дека тука беше шарената револуција, се случуваше, свесни сме што се претрпевме тој период и беше многу демотивирачки за младите. Болеше да го гледам тоа таму. Сепак со текот на времето човек сум кој што сака да руши такви стереотипи, такви генерализирања, така што верувам дека со дигитализација, со глобализацијава, дека имаме можности да растеме, дека треба да веруваме дека дури со мали чекори да не гледаме како нема оправање и тоа е тоа. Треба да се бориме, мали чекори, секој од себе да појде и дека само, колку и да звучи клише, во нас младите иднината, така што со такво едно пркосење на тие ограничувања дека нема тука можност за напредување, пиши пропало, нема ништо да направиме. Заради тоа сметам дека секој треба да појде од себе со позитивна мисла и дека на крајот денот имаме можности за да напредуваме и да направиме нешто повеќе и да си обезбедиме една поздрава средина и поубави можности за напредување. Повторно сум аутсайдер, да кажам, во случајов, ама сум свесна за високото образование, за образованието, сепак средно завршив тука. Треба многу да се работи на системот, но повторно ќе дадам еден оптимистички поглед. Тоа е дека, и тоа е нешто што секогаш кажам, дека во Словенија научив да учам всушност, бидејќи не е се во она што го имаме во скриптата, туку многу повеќе се стремеа да не научат да го разгледуваме материјалот, но критички да го проучуваме всушност. И многу не учеа всушност неформално да се едуцираме. Имав предмет со многу комплицирана професорка, каде што не можев да го положам, да ја кажам една ситуација. Учам скриптен или научена тука дека тоа е, учиш материјалот, не поминував, како немаше ни шеска да оствари. И се дури не седнав и не го проучив материјалот, како што кажав, критички, и не ја погледнав големата слика, и во поглед беше со медиуми всушност, не беше доволно само да го научиш материјалот, туку сака од мене да видат која е мојата критика, кој е мојот поглед кон тој материјал. И мислам дека тоа треба да биде пристап и дека на тој начин само би се снашле во оваа нашава ситуација тука со квалитетот на образовниот систем, дека веќе имаме можности, навистина многу можности сами да се доедуцираме, бидејќи веќе тажно е, но секој добива диплома, вака или онака. Јас учев многу повеќе таму, за разлика во споредба со моите другари и другарки тука, но мислам дека тоа што е клучно и сум среќна дека имам и тука врсници и познаници кои што, иако тука се едуцира, се многу паметни, многу квалитетни луѓе, затоа што, како што кажав, беа гладни за повеќе, а има можности. Значи, има толку многу курсеви сега, има толку многу платформи каде што можеме да се надоградуваме и дека не треба да ни е изговор лошо ни е образованието и тоа е тоа. Не, можеме да се надоградуваме константно доколку сакаме и
само мислам дека само тоа е уствари уште една карактеристика што викаме она европски вредности, да растеме. Мислам дека и тоа е еден добар старт за да почнеме и тие да ги имплементираме. Ако земеме во обзир колку време поминуваме во својот дом и потоа колку време поминуваме на училиште или во образовниот простор, тоа е најголемиот период, всушност најголемиот дел од времето таму го поминуваме, така што дефинитивно се овие тие установи каде што ние како сунгер абсорбираме уште од најрана возраст. Така што потполно се согласувам. Повторно ќе кажам, да, семејство, формално образование и околината во комбинација со она што е надворешно едуцирање, спознавање, односно неформално едуцирање, информирање. Многу ми се допаѓа што целава панел дискусија ја тераме во позитивна насока, наместо да кукаме, и мислам дека тоа е клучот за во наредните 10 години да биде подобро. Имаме можности, се ни е тука, се ни е во главата, во нас е моќта. Убаво кажам мојата именјачка уште еднаш дека треба почесто да се случуваат вакви работи, да зборуваме гласно за ова, да не биде само политика и проблеми и нема излез. Да, оптимист сум дека има надеж. Како што кажав, сепак е ова дискусија за младите, со кој што сум обкружена и сум среќна за тоа што се случува, за тоа што, како што кажав, има капацитет, има свест кај младите и мислам дека сите се движиме, мислам сите, не генерализирам, но повеќето, односно тие што сакаме поубава иднина, се движиме по тој пат да смениме некои работи на подобро, почнувајќи од себе, затоа што само тоа е начинот, ако само зборуваме се е лошо или се е добро, ништо не се менува, туку стагнираме. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.